Колективните згради во Штип за резил, надградбите и доградбите од градот направија градежен и естетски срам. Кој како сака. Некој вака направи, некој онака, некој со гитар, некој со нешто со друго. Токму и поради ова, општината апелира до граѓаните да си ги средат фасадите. Апелираме до граѓаните преку куќните совети, онаму каде што ги има, или пак самоиницијативно да се здружат и да ги фасадираат колективните стамбени згради во општината со сопствени средства. Доградбите направени на сите стамбени згради да бидат фасадирани од страна на станарите, со цел истите и да бидат и естетски поубави и да се вклопат во целиот амбиент. Оваа зграда на улицата Сремски фронт е една од ретките каде што станарите самоиницијативно ја менуваат фасадата. Колкумина ќе го следат нивниот пример е прашање, но штипјани очекуваат убав и среден град. Мислам дека треба. Мислам дека треба, баре ако се прави така, да бидат сите еднакви и да бидат направени по некој си стандард. Ова на Штип ќе му даде урбан и нов лик, но обновата на фасадата чини пари. Во просек за промена на фасада на зграда од пет ката потребни се околу од 5 до 6 илјади евра. Кога во прашање се пари, тие секогаш се малку. Па оттука бројот на оние згради кои за заедничкото водат сметка како за свое е мал.